Господин Мановски, што за вас представува слободата на изразување, медиумските слободи па и активизмот во таа смисла? Едно по едно, ако може. Слободата на изразување е вековен идеал. Тоа значи дека секој човек со себе, како што ги носи другите таленти, поседува и можност за мислење. Иако тоа за многумина од човечкиот род мислењето е напорна категорија, повеќе имаат судови, како што вели Јанг, мислењето е тешко, а судовите се лесно донесуваат. Но изразувањето на судовите и ставовите пред заедницата е одговорност. Ние помалку забораваме дека да се каже своје мислење не значи само да се искаже тоа. Туку според она народната засвири па за појас задени, другите да видат кој тоа го кажал. Значи едното и другото е поврзано со одговорноста. Тоа е општа човечка придобивка на цивилизацијата, веројатно и во Стара Грција, во демократијата на малите градови тоа постоело. Но зборуваме за денес. Нашето право да кажеме нешто не сме никој да го сопре или да бидеме казнети за тоа, околку не сме казнети по законските норми кога повикуваме на меѓуверска, расна нетрпеливост и така натаму со законом определени како кривични дела. Но кај медиумите е нешто друго. Јас имам мислење околу тоа да треба да се почне на почеток. Значи, прво да дефинираме што се тоа медиуми. Дали секој што мисли дека овој момент ки може да си купи играчка и направи медиум, или отвори портал, или не знам, некоја друга платформа на социјалните мрежи и вели, јас сум медиум. Добро, и тој кажува ставови. Неблагородно или неубаво за Македонија, ако сме на такво ниво по модерно фейк нјус или лажни вести, што не ни служи на чест. Тоа значи неодговорност. Значи, јас можам да пуштам во медиумот да кажам нешто став, да пренесам некоја вест, а таа да биде невистинета. Последиците од тоа може да бидат големи. И од дозвола да напишеш дека секоја личност со именуваните личности е ненамерна или е право на редакцијата. Тоа не постои. Значи, мораме да научиме што е медиум. Медиум мора да биде одговорно правно лице кое ќе има и правна и правни одговорност на правното лице и на одгозато се вика главен и одговорен уредник. Значи за она што ќе се пласира мора да се одговара. Е сега, гледањето на вистинитоста, количеството на вистинитоста во тие вести ја одредува гледачот, нели? Далечинското е во него раце и тој може да помине на друг канал. Но тоа не го менува количеството на одговорност која го имат новинарите, медиумот и лицата кои одговараат за тоа. Не може да се фабрикуваат вести. Да кажеме дека некоја занаетска дозволеност е коментирање на вести или ставање во еден одреден ред на факти. И дека со тоа можеш да имаш влијание, дека е кажано од собствен агол на гледање. Меѓутоа, потполно фабрикување на вести како денес, што ни се случува, е далеко од новинарство. Значи, тоа веќе не е слобода, или како што ведат филозофите, можат убаво да го прочитат, па дури овој Енгел што денес не сакаме да го читаме, вели, мојата слобода е ограничена со слободата на другиот. Ако сум доволно слободен да кажам нешто што друг ќе повреди, тогаш ја намалува неговата слобода. А судирот на слободи не е ништо како и војна и во сите други сегменти, нели? Во името на слободата многу луѓе загинали. На кој начин ги поддржувате или можете да ги поддржите борбата за слобода на изразување медиумските слободи? Медиумските слободи, како што реков, прво да дефинираме што е тоа медиум и во тие рамки слободата е дозволена. Во занаетството нам не недостасува нешто што се нарекува занает, правила. Кога отидете кај некој механичар и тој го расиби вашиот мотор, се лутите, нели? Сте однеле автомобилот да го поправи, не да го расипи. Така и ние. Ние мора да видиме што сме. Медиум, значи, имаме обществена одговорност. Ако еден медиум, според големината на гледачите, читателите, слушателите, се движи 20, 50, 60, 100 илјади луѓе, одговорността треба да биде сообразна според тоа на колку луѓе тоа се праќа. Замислите, ние знаеме, модерно е канас, митинзи, па велат, имаше 5, 20, многу народ, нели, на фудбалска утакмица надпревар имаше 50.000 луѓе. Што правиме кога еден дневник на реномиран телевизиска куќа во Македонија се гледа 200.000 луѓе? Одговорноста е кон тие 200.000 и тие што тоа ќе го пренесат. Значи, мора да биде сообразно со одговорност. Медиумот мора да дозволи различито мислење, различни погледи на обществената стварност, да не ги цензурира, но и да биде одговорен, дека тоа може да биде лажно. Одговорност затоа стои на главниот одговорен уредник. Дали? Инаку сите ќе се претвориме во пропаганда која
има тенка линија меѓу она што се нарекува медиум и пропаганда. Пропагандата не е медиум. Пропагандата е агитпроповско пренесување на влијание врз гласачите, па и врз гледачите. Меѓутоа, не е медиум. Дали досега сте се соочувале со притисоци и како се справувате со исти? Во наше општество не можеш да не се судруваш со притисоци, затоа што во медиумите се вкрстуваат големи и најразлични интереси. И тоа е опис на нашето работно место. Но овде постои две работи. Доколку според законот сте го направиле тоа, тешко се осмелуваат да биде скршен законот, иако имаме и такви случаи, но едно од новинарските правила е игноранството. Значи ќе ти се јават по телефон, зошто е вака, зошто е онака, ќе бидеш љубезен, а ќе си ја завршиш твојата работа. Еден мој пријател, еден од најголемите некогашни новинари на Југославија, на некогашната држава, велеше вака, сте почнувате да бидете новинар, јас ќе ви го кажам правилото. Прво, кога ќе направите нешто што на другите не им се допаѓа, тогаш прво ќе ве напаѓаат. Подосна ќе ве игнорираат. На трет пат ќе се обидуваат преку разни оддалечни притисоци и дури кога вие ќе го истрпите сето тоа, ќе ве поздравуваат од другата страна на улицата. Покоен Тирки велеше со шешир ќе ве поздравуваат. Тоа е искуство на еден од големите новинари и сметам дека е правило или дека е добар совет за идните генерации на новинари. Кои за вашите препораки во контекст на борбата за слободни медиуми? Храброст. Вистината си храброст, нема друго. Вистината може да има ракурс или стојалиште на гледање, ама единствено. Колку и да ја сечиме, да ја додаваме, она ќе се појави. Тоа е нешто што е природна работа. Значи, не можеме ние стопати да кажуваме дека во политичката борба ова има многу поддржувачи, кога тоа ќе се докаже дека не. А цената си ја плакаме со намалена гледаност и недоверба на гледачите, слушателите или читателите. Повторувам, работата е во храброст и во храброста и издржаноста и вистинитост. Е сега, пошто ме прашате за положбата на медиумите, овде кратко реков дека треба да се дефинира. И ние во не знам како на македонски се нарекува она грло со грлово јагоди, во слегнежно да го преведам сега во овој момент, ние така влеговме во правилата на либералниот капитализам. Или либерализм што постана моден во Европа 90-тите години и одеднаш решиме секој не решава пазар, а кај нас пазар нема. Значи не можеме да дозволиме толку одговорна функција, толку одговорна позиција како што се медиумите да биде ставена исклучиво на пазарот. А пазар нема. Значи мора да дефинираме што се тоа медиуми, кој може да има ранг на медиуми, од тоа ќе признадат и начинот на финансирање. Еве еден предлог, моја размислување, 30 милиони ќе дадеме за телевизија која ние ја нарекуваме јавен сервис, така? А погледнете ги анкетите колку се гледа. Зошто не е јавен сервис некој од комерцијалните телевизии која ги следи сите случувања во оваа држава? Има покриеност од 80% на територија. Или портали кои имат гледаност по 20-30 илјади лайкувачи, како се нарекува денес, така? Значи, нивното влијание да го измериме. Ние сега 30 милиона ќе дадеме и ќе имаме плати за 1100, не сакам колегите да ги навредувам, но тоа е обществен одговор, тоа се наши заеднички пари. Во овој сегмент мислам дека треба да се реши. Лесно е да се испита влијанието, гледаноста, според тоа од заедничкиот обществен колач да им се даде на оние кои вршат обществената функција, а тоа е информирање на гледачите, на граѓаните и дозвола за оно што во почетокот вие рековте, можност да се појават различни мислиња и гледање на стварноста. Инаку ќе станеме унифицирана држава.